Добар ден, пар дневник на регионалната телевизија од ВАА во него ке гледате. Македонски и унгарски тимови ке го истражуваат Охридското езеро. Не постои поврзаност на процесите помеѓу двете езера и земјотресите, велат експертите. Исчистена депонијата во Русино. Зошто во Струга не се применуваат истите начини? Земјоделци на откупниот пункт Колешино, Струмечко, се жалат на слабиот откуп и ниските цени за лубеницата, која што деновиве се движала и до 3 денари по килограм. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме покрени во обичаен избор на вести од светот и спортот. Започнуваме со настанот кој што е најинтересен може да се каже за Охрид. Станува збор за ново истражување кое што ќе се прави на Охридското езеро. Експертски тимови на Хидробиолошкиот институт од Охрид и на Институтот за нуклеарни истражувања од Дебрецен, Унгарија, во наредните неколку денови ќе вршат истражување на староста на водата во Охридското езеро. За таа цел ќе бидат користени и софистицирани изотопски методи. Македонски и унгарски експертски тимови ќе го истражуваат Охридското езеро. Истражувањето е со цел да се утврди дистрибуцијата на староста на водата, односно времето на задржувањето во езерото. Ќе се собираат мостри од повеќе локалитети и вертикални профили, а ќе биде опфатена и најдлабоката точка на езерото. На терен ќе бидат истражувани основните физичко-хемиски параметри, ќе биде користена целосно опремата која што е поседува Хидробиолошки завод и пловниот објект, односно бродот, кој што е собственост на Хидробиолошкиот завод, на кој што се наоѓаат и основните инструменти за кои што ќе овозможат колекционирање на примероците. Кој ве отказува на погбан? Планираме да земе најмалку 100 мостри и врсно на изучувањето на тие мостри сакаме да го утврдиме, значи да ја утврдиме староста на водата, начинот на мешањето но на водата и другите параметри на водата. После теренската ќе следи лабораториска анализа на примероците. Дел од тие примероци, односно оние кои што ќе укажуваат на квалитетот на водата, вклучувајќи го нутриентното и органското оптоварување и присуството на тешки метали, ќе бидат работени во Хидробиолошкиот институт, додека останатите во Центарот за изотопска климатологија во Дебрецен. Ова е за прв пат со примена на вакви изотопски методи. Тоа е првичниот дел што се очекува, меѓутоа покрај тоа ќе се добијат различни додатни информации за различни параметри на водата, бидејќи се прават повеќе различни анализи. Освен утврдувањето на староста на водата во езерото, истражувањето се очекува да има значајна рефлексија и врз туристичките можности на градот. Во рамките на овај проект ќе се добиват резултати со кои ќе се подобро согледуваат физичките, биолошките својства на водата во Охридското езеро, квалитетот на езерото и веројатно тоа во поширока смисла ќе има рефлексија и на туристичките можности, развојот на туристичките можности на градот. Истражувањето ќе биде спроведено од 10 до 16 јули, додека аналитичкиот дел се очекува да биде завршен до крајот на годината или почетокот на следната година, кога ќе бидат објавени и првите резултати. Инаку истражувањето е во рамки на подпишаниот меморандум за соработка помеѓу двете установи, а во рамки на истиот тој меморандум предвидено е да има истражување и на глацијалните езера на Јабланица и Пелистер. Не постои поврзаност на процесите помеѓу Охридското и Преспанското езеро и сеизмолошката активност во регионот, децидни се научниците. Според нив, тоа е така бидејќи тие се во сосема спротивна насока од активноста на раседот помеѓу Охрид и Ресен. Долг период на назад таа врска меѓу Преспанско и Охридско езеро функционира и е независна од сеизмичката активност во регион. Поврзаност директно да се бара меѓу двете работи не би очекувал воопшто. Околу врската меѓу земјотресите кои што се во овој северен дел, значи колку што јас пратев ситуација и при централните подрачја беа на тие попречни терасиди во северниот дел од Косал па источно од Косал. Значи не би барал директна поврзаност меѓу Охридското езеро и тие раси или директна манифестација во Охридското езеро на поврзана со тие раседи. Со оглед на тоа дека главните раседи кои што ја контролираат еволуцијата на Охридското езеро со тектонскиот развој се генерално со напореднички, односно меридијански се извинувам правец, значи се ги на север-југ.
се протега. Овој кој што е сега засегнат е веќе во тотално обратна насока. Поучени од случувањата со депониите во Тетово и Струга, јавното предпријатие Комуналец од Гостивар викендов ги засука ракавите и целосно расчисти депонијата во Русино. Ако допред некој ден имаше планина од смет, денеска теренот наликува на спортско игралиште. Додека тетовци и стружени се уште се гушат од сметот од депониите, гостиварци конечно ке може да дишат чист воздух. Поучени од случувањата во неколку градови каде сметот секојдневно ги гуши граѓаните, јавното комунално предпријатие од Гостивар интензивно работи на реконструкција на регионалната депонија Русино. Депонијата е со површина од 20.000 квадратни метри, но бидејќи тука смет транспортираат 9 општини, наистата брзо и се исполнува капацитетот. Дължина на патот од Стручички мост до самата депонија е 5,2 км. На совестни граѓани, но исто така и комуналните предпријатија што депонира смет, при носење на сметот ангажираат машини што се технички неисправни и не можат да го депонира сметот во самата депонија и истите да го депонираат покрај патот што води до депонија Русина. Со ова ни го отежнуваат работењата на нашите возила, бидејќи и тие им смечават во транспортирање на смет. Обврската за одржување на депонијата е на сите општини, но до сега никој не пројавил интерес за расчистување. Единствено го истураа сметот и заминуваат. Бидејќи во ова депонија депонират смет сите јавни комунални предпријатија од Полошко Плански регион, и меѓутим не најдоа за сходно за да го покријат ова сите, ми учествуваме сами, значи, со наши финансиски средства и се со цел да го подобриме условите за живење во општина Гостивар, на граѓаните на општина Гостивар, бидејќи, како се знаете, во летниот период се случува да имам пожари во депонијата Русино, но исто така и да го подобриме и квалитетот на воздухот во градот Гостивар, бидејќи сигурно имаме емитирање на штетни гасови од самата депонија, со ова значи го решаваме проблемот и ќе го подобриме условите за живот во општина Гостивар. Гостиварските власти очекуваат да најдат разбирање со другите полошки општини и во иднина заеднички да се расчистува и одржува депонијата во Русино. Министерот за култура Роберт Лагјозовски тајно и задгрб на јавноста без никаква транспарентност ниту дебата ги прекине и поништи постапките за реализација на проектот за реконструкција, надградба и осовременување на Центарот за култура Григор Прличе во Охрид, во кој што се сместени и работат националните установи, Театар Охрид, Охридско лето и библиотеката Григор Прличе. Обвини Крсто Јовановски од ВМРО ДПМН. Лагјозовски ја стопира реконструкцијата на Центарот за култура Григор Прличев во Охрид, обвинуваат од ВМРО ДПМН. Крсте Јовановски од ВМРО ДПМН потенцира дека реализацијата на овој проект предвидуваше целосна реконструкција, надградба и осовременување на постоечкиот објект на Центарот за култура Григор Прличев по сите светски стандарди. Веќе беше обезбеден буџет, избрано беше идејно решение и фирма проектант која треба да изработи потребната проектна документација пошто би почнале градеж активности за реконструкција на објектот. Реализацијата на овој проект практично значеше дека Охрид и Охриѓани, но и сите граѓани на Република Македонија, како и бројните странски посетители, за прв пат по долги години во Охрид, во градот на културата, ќе добијат објект каде културните и уметничките настани ќе може да ги следат во современи услови по сите светски стандарди. Исто така, културните работници во Охрид и Македонија, како и сите странски уметници кои честопати се присутни во овој град, ќе можеа да работат во најсовремени услови, а Охрид и Охриѓани ќе добијае на нова поквалитетна културна димензија во својот град. Но сега тоа е стопирано од Лагјозовски, ЗАЕФ и СДС, кои не сакаат во Охрид да има нов, современ и квалитетен објект, кој не е ниту нивна идеја, ниту пак нивно дело, рече Јовановски. Тој бара итно преиспитување и повлекување на оваа одлука и бара да се продолжи реализацијата на овој проект, кој е од суштинска потреба за градот Охрид.
Унијата на млади сили на ВМРО ДПМНЕ го прослави 26-тиот роден ден со настан кој што се одржа на Античкиот театар во Охрид. На присутните им се обрати председателот на Унијата на млади сили на ВМРО ДПМНЕ Владимир Ниловски, а говор одржа и лидерот на партијата Никола Груевски. Ке ги зацврстиме и избиеме нашите редови, ке се преброиме и прочистиме и повторно со победа ке се вратиме на чело на државата, рече лидерот на ВМРО ДПМН е Никола Груевски на 26-та годишна конференција на Унијата на млади сили. Нивните напори да не девовираат, нивните напори да не омаловажат, да не понижат, да не клеветат и овинуваат, да не скршат и поделат, да не ослабат и прикажат во лошо светло, ќе завршат без успех. ВМРО е создадена некогаш во илегала, а подосна во опозиција. И во такви услови знае како да стане повторно победник и да е придвижи ВМРО и Македонија напред. ВМРО никогаш не стои. ВМРО се движи. Се движи напред. И успева. Председателот на УМС Владимир Неловски пак истакна дека предстои период со многу предизвици во секој сегмент и порача дека Унијата на млади сили нема да остане немана ниту една ситуација која што ќе ни ја дефинира нашата иннина. Ве повикувам да не трпите ниту една неправда која ќе се обидат да ни ја нанесат како горди граѓани на Република Македонија, но пред се како горди членови на ВМРО ДПМН. Нашата мисла е чиста и јасна. Ние сме УМС на ВМРО ДПМН и имаме своји принципи. И во ниту еден момент не треба да се поколебате да направите нешто слично за вашата држава. Председателот на ВМРО ДПМН е Никола Груевски во својот говор на 26-та годишна конференција на УМС се осврна и на кадровските одлуки на владата, а говореше и за досегашниот дел од работата на новата влада. Министерот за надворешни работи на Република Македонија Никола Димитров денеска престојуваше во работна посета на Виена на покана на шефот на австријската дипломатија Себастијан Курц. Министерот за надворешни работи Никола Димитров е во Виена. Димитров и Курц, ова е прва билатерална средба надворот соседството во земја членка на Европската унија. Министерот Димитров се заблагодарил за консистентноста и отворената поддршка на нашиот пат кон членството во Европската унија, истакнувајќи дека Австрија представува еден од најважните пријатели на регионот, особено нагласувајќи ја потребата од постигнување на суштински исчекор во процесот на интеграција на регионот во Европската унија и тоа на двете страни. Завршување на домашната задача на нашата земја, но и внесување на нова динамика во процесот на интеграција од страна на земјите членки. Австријскиот министер Курц потврдил дека Австрија останува силен поддржувач на европската иднина на Македонија. Разговорите опфатили теми поврзани со миграцијата и напредувањето на билатералната соработка, а биле разменети и мислење и за актуелни политичко-безбедносни теми во нашиот регион и пошироко. Земјоделци на откупниот пункт Колешино Струмичко се жалат на слабиот откуп и ниските цени за лубеницата, која што деновиве се движала до 3 денари по килограм. Денеска земјоделските производители го изразија незадоволството од ниските цени за откуп. Ново во развојот на овој проблем е што земјоделците побараа посебна комисија од владата и Министерството за земјоделство, која што би ги утврдила и штетите што настанале поради слабиот откуп на земјоделските производи. Земјоделци на откупниот пункт Колешино Струмичко се жалат на слабиот откуп и ниските цени за лубеницата која деновиве се движела од 2,5 до 3 денари по килограм. Денеска земјоделските производители го изразуваат незадоволството од ниските цени за откуп. Ново во развојот на овој проблем е што земјоделците побараа посебна комисија од владата и Министерството за земјоделство која би ги утврдила штетите што настанале поради слабиот откуп на земјоделските производи. Тоа што дополнително револтира се предпоставките за ограничен откуп и како што се зборува фаворизирање при откупот од страна на откупувачите. Прашање што јавноста си го поставува е дали зелената мафија во југоисточниот регион работи според теркот од 90-тите или може би станува збор за акутен проблем. Цената таа година нонстоп е 3 динара. Магазините од 3 динара откупуват, а тука на Квантешки бустано оди од кутор, динар, 2.
магазините не може да соберат нашия бустан, що там веќе поединци само може да продадат, а тај народ тука не може да продаде уопште. 90% од народу не може да взема субвенции. Ти треба да продадеш на магазино, а народу не може да продаде на магазино. 50% бустан остава на нивата. Не може да се пренесе, да се продаде. Помина изборната кампания, СДС кажуваше оти, ќе има интервентен вод, интервентен фонд за откуп на бустано. Гледаме сега оти, нищо нема от това. Апел имаме до владата на Македония да дойде, да ни помогне тука. Само единствено решение за тай народ е тука, да кренат комисии по нивите, да видят колко щета имат и нещо, да го обещете народа от декар. Проблемо што сите ние производители не може да одеме на, да дадеме на, на тия откупни пунктове. От тия откупни пунктове тук се свара некоја кампања, фамилиарни, другарски, пријателски, значи се исти луги си дават, а ние си тонеме тука на кванташкио. И сега јас кога ќе дојдам тука со 4 тона бостан товарено, ќе го дадам за 2000 динара на трговците. Што ќе добием од државата? Губам динар од одредената цена 3 динара. И тука губам 2 динара, тие се 3 динара. И со 2 динара што ќе покрием јас? Дали ќе покрием најлон што сум ставал, ѓубре, прасканици? Ние сме тотално осудени на милост и немилост. Владата до сега што одредила таа 2 динара да ни даде. Они не знаат на терен што се дешава. Нека дојат на лице место да видат што се дешава по плантажите. Това е се останно по нивито. Штом едно производство не го убереш на време, това скапува. И шо сега ќе ми даде 2 динара, јас ќе наберам 1000 кила бустан от еден декар, а другите 3-4 тони останали у нивата. Кој ќе ми плати тие на мене? Револтираните земјоделци денеска пред камерите го изразуваат својот револт со демонстративно кршење на лубеници и фрлење на производите. А чаме, ништо не е силово. Това е влада ли е това? Аз тука. Влада. СДС влада. Ништо. Предходната влада си беше добра и треба така да си биде. Ова влада за никъде. Според земјоделците, ситуацијата е загрижувачка и подитно мора да се преземе нешто. Со вакви проблеми се соочуваат и откупните центри во другите региони. Секторот за внатрешни работи Охрид поднесе кривична пријава против 35-годишниот МЈ од село Долно Средорече за сторено кривично дело напад врз службено лице при вршење работи од безбедноста. Имено, на 6.6.2017 година, околу 10 часот, додека вработен како референт по возила во секторот за внатрешни работи Охрид, бил на работно место во канцеларија во Центарот за возила Охрид, го забележал пријавениот и на истиот му укажал да направи А-тест на товарно моторно возило, бидејќи истото не било по облик специјално машина за бетон, туку била машина кипер. Но ова пријавениот недолично му возвратил и почнал да му се заканува, а потоа се заторчал кон него и физички го нападнал, удирајќи го во пределот на градите. Во дневникот на О2 следува временската прогноза. Во наредните три дена продолжува периодот на претежно сончево и многу топло време. Дневната температура до среда ќе биде во благ пораст. Извесна промена на времето, проследена со нестабилна облачност, пороен дожд, грмежи и засилен ветар, се очекува во среда кон четврток. Ветрот ќе го промени правецот во северен, а со тоа ќе има и намалување на дневната температура за околу 5 до 6 степени. Намалувањето на дневната температура ќе продолжи за време на наредниот викенд, кога ќе има и локална нестабилност проследена со поројни врнежи од дожд, грмежи и засилен ветер. Почитувани на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на дневникот. Ви благодариме за вниманието. Имајте пријатно попладне со програмата на О2 телевизија.